Тие работи вие не ги посакувате. Тие работи вие не ги посакувате. А тие се добри за вас. А многу работи вие ги посакувате, а тие се лоши за вас. Аллах знае, вие не знаете. И ова синтагма во Куран, Аллаху јалему ва антум ла таалемун, Аллах знае, вие не знаете, се повторува многу пати во Куран. И затоа, секој еден муслиман во живот често пати се наоѓа во дилема и не знае да избере што е добро за него. Ти избираш нешто, а на крај ќе испадне лошо. Па вели Џабир ибн Абдилла во хадис Бухари: "Кана ан-набију саллаллаху алейхи ва саллям юаллимуна ал-истихара кама юаллимуна сура мин ал-Куран." Нашиот пејгамбер не поучуваше со истихаре, како што не поучуваше со суре или поглави од Куран. Па реков пејгамбер алейхиселам: "Иза хамма ахадукум бил амр." Кога некој од вас сака нешто да прави, и тој е во дилема. Во дилема, сакаш нешто да правиш, не знаеш дали да купиш ова или ова. Дали да останеш да работиш овде или додиш во странство. Или дали додиш да студираш на тој факултет или на другиот факултет. Пошто многу пати изборот на човекот може да биде погрешен. Но ти не знаеш што е добро за тебе. Кажува еден човек од арапски свет, вика, бевме четворица другари, студиравме заедно средно школу, потоа аплициравме за факултет, тројца од нас ги примија, едниот го одбија. Ние завршивме факултет, магистриравме и станавме доктори на наука. Овој кој беше одбиен и кој не ги исполни услови, не влезе на факултет, тој почна да се занимава со бизнес, со работа, и сега, валлахи, рече, ние тројца доктори на науки работиме кај него, тој ни е работодавач, ние сме измечари кај него. Гледаш? Него го одбија. Тој може беше скршен во срце. Сакале четворица другари заедно да продолжат со студи, тројца ги примија, еден го одбија. Овој што го одбија, гледаш, Аллах за оќелне, како му го отворил рискот на факата, работата, па сега овие тројца другари да работат кај него, тој да им биде работодавач. Ова е целосно подпирање на Аллах за оќелне. И во Куран, меѓу ајети кои се многу јаки ајети, а кои верникот треба да ги разбере. Ва уфавиду амри иля Аллах, инна Аллах басирум бил айдат. Ја моите работи му ги препуштам на Аллах. Ама како значи препуштам на Аллах? Значи, не сме да се свати Куранот и верата погрешно. Јас не учам за испит, ќе се потпрем на Аллах и готово. Ја не одам на работа, ќе се потпрем на Аллах. Значи, не. Значи, тоа е се погрешен пристап до верата. Ва уфавиду амри иля Аллах, инна Аллах басиру бил ибад. Ја моите работи му ги препуштам на Аллах. Кои работи? Значи, работи со срце, не работи со дело. Значи, ти ќе изореш нивата, ќе посееш и после потреш на Аллах. Дали Аллах ќе пушти дош, дали ќе пушти влага во земја, дали ќе даде плод. Значи, подпирањето и препуштањето на Аллах е со срце, не со раце. Ти ќе одиш на доктор, ќе се лекуваш, ќе ги превземеш сите превземени мерки, како што сега ти ќе ставиш маска или превентивна мерка на уста, раце ќе дезинфицираш, после се заразиш. Немаш греб, валлај, бил неќе Аллах за оќелна. Се случи нешто, така одредба. Ама ти не превземаш, не почитуваш. И после Аллах сака, Аллах, не. Ти немој дираш мајтап со Аллах.